Реализирана едукативна работилница на Факултетот за образовни науки во соработка со Ликовната академија при УГД. Резултат од работилницата е денешната изложба на тема „Градот Баргала преку четката и моливот“ на студентите од Ликовната академија. Која што е резултат на една убава активност, на една соработка помеѓу Ликовната академија и Факултетот за образовни науки. Резултатот можете да го погледнете овдека, во оваа сала. Направивме една едукативна работилница во природа во градот Баргала, каде што реализиравме повеќе активности. Меѓу многуте активности од еколошки карактер, од дидактички и методички карактер, беа и активностите цртање во природа. Активно учество зедоа студентите од Ликовната академија кои ги реализираа нивните дела со примена на техниките јаглен на хартија и масло на платно. Јас одбрав еден поинтересен дел, како исечок, извадок, едно култно дрво кое стои кај црквата. Ми беше интересно затоа што сите одбираат или црквата да ја насликаат, или самите ѕидови и руини, но јас одбрав нешто многу поинтересно, еден живот кој таму стои од секогаш. Воедно свој придонес дадоа и студентите од насоката археологија кои ги запознаа сликарите со значајните објекти од археолошкиот локалитет Баргала. Денешниот настан е дел од активностите што Универзитетот ги спроведува во склоп на отворените денови на УГД.